Забележан и можеби си познат како Славко Мицев, ама за старите акцијаши и ветерани, Гане Лопатарот. Да, така. А зошто го доби тој прекар? Колку акции младински, доброволни се позади тебе и можеш ли да се присетиш таму каде што беше команданти, каде што носеше бригади кои што броеја по 50 и повеќе млади велешани? Првата работна акција ми е во Мојот Јавор. Што работевте таму? Таму работевме насипи, тоа се. Колку броеше бригадата и како се викаше? Таа бригада беше од Куманово, од Велес и од Скопје имаше некој. А претежно беа Скопје, Куманово и Велес придружени. Баш тога беа демонстрациите 68-ма, Велко Влаховиќ ги повлече студентите. И прв пат, за прв пат таму бавте крв. Но познат си и по тоа што со бригадите таму каде што одеше и ја градевте Југославија или се градеше поранешната држава Југославија, носевте највисоки признанија во нашиот град. Кои акции беа тоа? Шамац Сараево. Во Штип. Лечковица? Лечковица. У Прилеп, Старо Лагово. И таму. И у Загреб. На Шамац Сараево, на Колубара. На Колубара освоив таму медаља. Тоа беше за? За работни акции исто, за добро владеење и најдобри испаднавме тога први и земавме плакета. Велко Влаховиќ беше престижното признание или она за кое што секоја работна младинска бригада тежнееше да го освои? Каков беше поривот? Се гинеше на траса? Се гинеше, се работеше. Најтешка акција била во Шамац Сараево, кога беше тоа се прагови. Вие ја правевте пругата? Да. Колку време остана таму? Таму останав 2 месеци. А у Загреб претежно цело лето таму останав, нон-стоп бев. Тоа значи три до четири смени? Да, и тоа не наградуваа дека од страна подалечни, они даваа по некои пари, или пакети, нешто ден, па не пуштаа да шетаме у Загреб. Они викаа да се пазиме од негови работи, да не враќаме. Ама најдобро беше тоа кога се уриваше нормата. Норма, 100%. 100% имам некои признанија и Цоро, на Шамац Сараево и Цоро. Слободан Кириќ, Цоро. Да. Заедно. Да. Беше тоа невидено. Како ти е денеска кога гледаш дека повторно еве се оживува? Секое време колку можам ќе помогнам. И во работа и во друго. И има солзи во очите? Да. И носталгија? Да.